Добро, да. Благодарам. Колега Коциќ, докторе Коциќ, многу ми е жал што суштински не се разбравме по однос на ова што го дискутирав јас. Таа беше една поинаква дискусија, потемелна, надвор од дневна политика. Демохристијанство не ни спомна говорот, немав ни намера, не беше насоката таква, не беше во таков концепт. Она што, не знам, ви го споменав и Наум Томалевски. Прочитајте за него, верувам не знаете ништо, бидејќи вашите претходници, нели, Комунистичката партија на Југославија, овој лик го ставија во маргините на историјата, и додека тој во своето минато се среќаваше со министри за надворешни работи на Франција, на Италија, на Британија, вашите претходници, нели, вие со европските вредности, на одредени планини низ Македонија од хеликоптер стрелаа патриоти. Тие со европски вредности. Благодарам.